Μα λέτς κατά λίλε πίλε. Εδεν τέν μα λέτς κατά λίλε πίλε σέτα σε βοσούματα. Тогаш неколку желади паднаа врз незината глава. Оф, што беше ова? Рече малечката Лиле Пиле. Небото паѓа. Јас морам да одам да ја кажам на принцезата. По патот, малечката Лиле Пиле ја сретна кокошка Мокошка. Таа рече дека одела во шумата да лови црви. Оф, не, не оди, рече малечката Лиле Пиле. Јас бев таму и небото ми падна на глава. Дојди со мене да ја кажеме на принцезата. Така, Кокошка Мокошка и се придружи на малечката Лиле Пиле, па тие одеа заедно и многу брзаа. После тоа тие го сретнаа Петелко Метелко, кој рече: «Јас одам во шумата да собирам семиња». «Уф, не, не оди», рече Кокошка Мокошка. «Небото паѓа таму. Дојди со нас да ја кажеме на принцезата». Така, Петелко Метелко им се придружи на Кокошка Мокошка и малечката Лиле Пиле, а тие одеа заедно и многу брзаа. Подоцна тие е сретна Мисирка Писирка, која планираше да оди во шумата да бара шумски плодови. «Оф, не, не оди», рече Кокошка Мокошка. «Небото паѓа таму. Дојди со нас да ја кажеме на принцезата». Така, Мисирка Писирка им се придружи на Петелко Метелко, Кокошка Мокошка и малечката Лиле Пиле, па тие одеа заедно и многу брзаа. Потоа, кој друг требаше да се појави, ако не и триот Лиско Виско? «Каде одите, мои фини пердувести пријатели?» Тој зборуваше учтиво, за да не ги уплаши. «Небото паѓа», извика малечката Лиле Пиле. «Ние мора да ја кажеме на принцезата. Ја знам еден покус пат до палатата на принцезата», рече Лиско Виско со сладок глас. «Дојдете и качете се». Но лошиот Лиско Виско не ги водеше птиците во палатата на принцезата. Тој ги спушти право пред влезот од неговата куќа. Веднаш штом ке влезеа внатре, Лиско Виско планираше да ги лапне. Токму кога Лиле Пиле и другите требаше да влезат во куќата на Лиско Виско, тие слушнаа чуден звук. Потоа застанаа. Тие беа кучињата за лов на принцезата. Тие силно лаја и ржеа. Трчаше Лиско Виско преку ливади и шуми, а кучињата беа одма позади него. Тој трчаше, кога најпосле стигна далеку, многу далеку. Лиско веќе никогаш не се осмели да се врати назад повторно. Лиле Пиле, Кокошка Мокошка, Петелко Метелко и Мисирка Писирка најпосле раскажаа на принцезата што се случуваше во шумата. После тој ден, малечката Лиле Пиле секогаш носеше чадор со неа, додека шеташе во шумата. Чадорот и беше подарок од принцезата. Ако некогаш паднеа желади, на малечката Лиле Пиле не и пречеше. Всушност, таа воопшто не ги ни забележуваше. Благодарам што ја гледавте приказната «Малечката Лиле Пиле».